Денеска заедно со директорот сме тука за да видиме административно како може долгорочниот проблем во кој што се има институцијата, а поврзан со здравственото осигурување на 109 вработени во претпријатието Комуналец во Гостивар, за жал нерешен досега, го решаваме и од наредната недела веќе сите вработени кои што се дел од ова претпријатие Комуналец ќе имаат здравствено осигурување. За жал требаше неколку години да се чека, но еве, административните процедури кај нас за кратко се решаваат, имајќи во предвид дека нашиот пристап е таков да дефинираме проблеми, после истиот да може што пократко да се реши и да имаме решење за вработените во Гостивар. Честитки уште еднаш. Накратко кажано дека веќе од мај, како што кажувате дека оваа недела ќе потпишете договори, веќе од мај ќе Ќе има здравствено. Значи, од наредната недела ќе може да се искористи, ќе се активираат пакетите за здравствените пакети или здравственото осигурување за секој вработени, ќе може да се искористи од, не дај Боже да се искористи многу, но еве и секој од нас е потенцијален пациент, ако има здравствени проблеми, ќе може веќе да не плати приватно, туку да може да оди на јавно здравство.